Општина Струмица го распиша конкурсот за поддршка на спортските клубови и здруженија во општината, но и за месечна поддршка на тренери во спортските клубови. Јавниот повик по двете програми ќе трае до 12 февруари, до кога сите заинтересирани ќе може да достават апликации. Вкупната поддршка за струмичкиот спорт од буџетот на општината изнесува 13 милиони и 550 илјади денари. Впрочем, дека ќе има јавен повик, најави секретарот на општината Александар Оџаков на последната манифестација за избор на спортист, при што упати апел до сите спортски клубови да аплицираат. Сакам да кажам дека општина Струмица, како во 2018 година, ќе продолжи и во 2019 година да го помага спортот и веќе од наредната недела ќе биде објавен повикот за спортските екипи и за тренерите и се надевам дека сите екипи, сите тренери ќе се пријават на самиот повик и ќе ги добијат потребните финансиски средства. Во делот на финансиската поддршка на спортските работници се планира да се поддржат 10 тренери кои работат со екипи од прва, втора лига и младински категории во фудбал, кошарка, ракомет, одбојка и останати спортови. Месечната поддршка изнесува 5000 денари, а кандидатите мора да докажат дека се дел од регистрирани клубови и ранг на натпреварување. До 12 февруари трае јавниот повик за аплицирање за финансиска поддршка за спортски клубови. На јавниот повик може да конкурираат субјекти кои дејствуваат на територијата на Струмица и кои немаат добиено одредена дотација по програмата за активности од областа на спортот и младите за 2019.